Кажи кои јавни претпријатија ги користиш? Во моментов го користам Службен весник. На пазар одам за афиген, значи, во јавно претпријатие за пазари. Елем, секој ден, нонстоп. Водовод, градски паркинг од време на време. Тие вака сега се. Што користиш во ЕСП? Па се обидувам да користам два, ама не е секогаш успешно, бидејќи не можеш да користиш автобус кој не доаѓа во предвиденото време, а некогаш не доаѓа и воопшто. Комуналец го користиш, така? Комуналец. И друго што? Водовод. Само во целосна државна сопственост. Добро, да. Значи, тоа имам користено. Водостопанство, АД Неготино. Јавни претпријатија. Па покрај стандардните водовод и канализација, јас би сакал да се фокусирам за работата на комунална хигиена во Скопје, забележувајќи дека градот станува се понечист и нечист, како што беше во 90-тите години, така што апелирам до нив да се средат натре, да почнат да работат. Значи, на многу луѓе многу им значи како работат јавните претпријатија, како работат институциите. И затоа е важно на чело на тие институции да бидат искусни луѓе, луѓе кои што ќе имаат визија за тоа како ќе ја развиваат институцијата, а истовремено луѓе кои што ќе знаат да ги адресираат постоечките проблеми со кои што се соочуваат овие институции. Низ една транспарентна процедура, низ јавен оглас, низ јавно интервју, основачите, влада, општини, потребно е да им покажат на граѓаните дека се обиделе навистина да ги најдат вистинските луѓе кои што ќе управуваат со овие институции, јавни претпријатија, регулаторни тела и така натаму.